Тиче притворот од 8 дена што му го одреди судија на предходна постапка на Ламбе Алабаковски за подметнатиот пожар во културниот центар Ванчо Михајлов во Битола. Познатиот поп пејач, по изречената мерка доцна синоќа е пренесен во притворското оделение на битолскиот затвор. Обвинителството поведе постапка за кривичното дело предизвикување обшта опасност и побара притвор поради основано сомнение Алабаковски да се даде во бегство затоа што има двојно државјанство, македонско и американско. Од полицијата вчера соопштија дека 34-годишниот пејач го признал делото. Настанот се случи во саботата утрото, кога Алабаковски истурил шише бензин пред влезот на културниот центар Ванчо Михајлов, ставил фитил и го запалил, при што изгоре влезната врата. Тој е уапсен 3 дена по инцидентот, а при претрез во неговиот дом е пронајдена и одземена облеката со која го изврши делото и велосипедот со кој дојде на местото. За кривичното дело предизвикување обшта опасност му се заканува затворска казна од 6 месеци до 5 години. Вечерва во Битола најавен е протест за подршка на притворениот пејач.